Територијалната противпожарна единица од Кочани во текот на вчерашниот ден интервенираше и го локализираше шумскиот пожар кој избувна на падините на Осоговските планини. Во огнената стихија изгореа 20 хектари со стебла од смрека и нискостеблести растенија, а екипи на територијалната противпожарна единица со брза интервенција успеа да го спречат неговото ширење. Пожарот беше пријавен во 12 часот и 55 минути на место викано Мегдан, каде се упатени одма две теренски возила со шест пожарникари. На самото место на пристигнување констатирано е дека пожарот е од поголем размер, така што беа повикани дополнително уште едно возило на територијалната противпожарна единица со шест пожарникари и едно возило на доброволното друштво. И беше повикано на помош пожарната служба од Виница со едно возило и пет пожарникари. По 3,5 часовно гасење и заобиколување на пожарот, го ставивме под контрола и неговото гасење заврши во 16 часот. На пожарот учествувавме, значи, целата единица на територијалната противпожарна единица беше мобилизирана. Ние учествувавме со три возила со 12 пожарникари, едно возило на доброволното друштво со 11 доброволци и да спомнам дека на помош беа и едно возило со пет пожарникари од Виница. Покрај пожарот на Осоговските планини, во текот на вчерашниот ден, кочанските пожарникари интервенираа и на пожар во село Прибачево. А пожар се гаснеше и денеска во индустрискиот дел на градот. Гаснењето на шумскиот пожар имавме исто така во вчерашниот ден две дојави од село Прибачево, каде што беше пожарот пристигнал до самите куќи. Бевме упатени со две возила и пет пожарникари и двајца од доброволното друштво, каде што беше ставен под контрола. Денес моментално имаме пожар во индустрискиот дел, на кој беше упатено едно теренско возило и четворица од територијалната противпожарна единица. Значи, беше зафатен оган во дворните места на фирмите Масив Дизајн и Еко Проектко, каде гореше сува трева и мислам дека пожарот е настанат од човечко невнимание. Причина за избугнување на пожарот е човечки фактор, а дополнително треба да се утврди дали огнот намерно е подметнат или се проширил поради невнимание на излетници во природа. Од територијалната противпожарна единица од Кочани апелираат до сите граѓани да внимаваат при прошетки низ планинските предели со палењето на оган, бидејќи таквото невнимание може да предизвика пожари од големи размери.